Ова оди толку како подмачкано, едвај чекав некој да каже некој збор, нешто, два, никој ништо не кажува, сите само рецитираат, еве јас ќе кажам. Благодарам што ме поканивте на ова извонредно место. Ова е една малечка оаза во земјата на изместени вредности. Сите што сакаат да читаат и да пишуваат поезија ги сметаат за фрикови, за мрднати. Па мрднати, добре дојдовте. Јас пишувам поезија од дете, од тинејџер. Но за ова 27-мо издание со организаторите се договоривме да читаме љубовна поезија. Јас ќе ви прочитам љубовна поезија од еден млад, талентиран автор од Дојран, се вика Игор Џамбазов. Па добро, нели е срамота, на 62 години они открија дека ја добро сум рецитирал. 40 и кусур години јас рецитирам, и еве врв беше пред неколку дена на Златната бубамара, ја рецитирав Тешкото. И се запрашав кој последен пат ја рецитирал на јавен настап во Македонија Тешкото. Веројатно најдобрата поема на сите времиња. Знаете ли кога ја рецитирале последен пат? 92-ра година во минатиот век. Пред 33 години. А знаете ли кој ја рецитирал? Јас. Па нели е катастрофа тоа, луѓе? Блаже Коневски, најголемиот автор на сите времиња, да се рецитира два пати за 50 години. Е, затоа реков дека сме во оазата на земјата на изместени вредности. Каде што вредност има само поезијата. Јас имав многу жени во животот, но имав само три љубови, вистински љубови. Ова е за првата моја љубов, се викаше Тања, Тања К. Повеќе не е меѓу живите, немојте да се чудите, голем дел од моите љубови се умрени од природна смрт, тоа само да знаете. Од старост. Песната се вика Шарениот шал. Таа живееше до Драмскиот театар во Скопје, на едно стотина метри. Ќе дојдеше на представа, ќе ме изгледаше, јас ја испраќав. И тука, во тој студен влез, се случуваа тие испраќања што траеа по 2 часа. На едно такво испраќање во една многу студена ноќ ми подари шал, јас си го дадов мојот жолт, а таа ми подари еден шарен шал во име на нашата љубов. Грозна ноќ, заледена и мртва, небото смрзнато над мене бдее, викам на помош, ко племенска жртва, исплашен сум, но знам ќе ме грее. Шарениот шал со мириси луди, добиен со замена во влезот што студи. Надвор е војна, се касаат пците, еден пијаница до дома ме дави. И среќен сум што не знаат сите дека уморен сум, но друштво ми прави. Шарениот шал со мириси луди, добиен со замена во влезот што студи. Толку е пусто, тишината се слуша, нејзиниот ритам ми удира в глава, полн сум со бедна самотија до гуша. Уништен сум, но живот ми дава. Шарениот шал со мириси луди, добиен со замена во влезот што студи. Лежам како кукла, а пишувам песна. Стариот алкохол во гради ме гребе, не. Ова нема да е приказна лесна, сѐ дури го имам на себе. Шарениот шал со мириси луди, добиен со замена во влезот што студи. Некаде после Тања се појави една Искра. Тоа е мојата прва и последна сопруга за овој живот. И воопшто не е битно кога нешто ќе се заврши, дали се завршило добро или лошо. Не се паметат толку лошите работи колку што се памети љубовта. А љубовта може да биде и бедна, и кобна, и тешка, а сѐ помалку среќна. Искра ми е веројатно најголемата лузна во животот, затоа и песната се вика „Лузно“. И не знам дали точно знаевме за чија среќа палци стегаме, по кои каравани лаевме, пред чија војска бавно бегавме. И не знам кој од нас цехот ќе го плати, само знам дека те опцув еднаш или два пати. И не знам колку тајни решивме, на кои бајки сме им доследни, каде бевме прави, каде згрешивме, дали сме први или последни. И не знам зошто трупав глупости со лопати. Само знам дека те лажев како дете едно 100 пати. И не знам каде точно спиевме, жешки ли беа тие перници, од кои музи нектар пиевме, на чија вера бевме верници, и не знам дали ти ме нарече Игор блудникот. Само знам дека те сакав од дното, од желудникот. Лузно, моја лузно. И сега пред неколку години, на Стари години, ми се случи една љубов која траеше точно толку колку што заслужуваше. И не дека повеќе ја нема, постои таа некаде во мене, но само да тлее, само да ме потсетува дека сум поминал неколку прекрасни години со Илина. Едно изгреј сонце, ќе го видиш мојот одраз на празната страна од креветот. Ќе ја ставиш раката на мојата перница и конечно ќе го почувствуваш мирот по кој трагаше зад седумте планини. Едно магливо утро ќе го чуеш мојот шепот од пукнатината на најопасната карпа, но ти ќе издржиш и нема да дозволиш моите стихови да те фрлат во бездната. Едно здодевно попладне ќе се насмееш слатко на моите дигитални портрети со срциња во очите и цвет во косите што залутале низ времето, а сега се враќаат како ефтин бумеранг кој ја промашил целта. Еден ден ќе чуеш моја песна во некоја залутана планинска кукичка, ќе успееш вешто да го скриеш своето воодушевување од оној спроти тебе, кој упорно ти ветува нешто во што ти и онака не му веруваш. Една безимена ноќ, кога полузаспана од двете голтки вино, ќе пробаш да го изговориш моето име и некако нема да ти оди. Не биди тажна. Ќе ти помине. Благодарам, дечки. Најголемо благодарам за Тони Аврамов, Даниела Џишева, за оваа прекрасна манифестација. Додека сум дојрачанец, рачунајте на мене, тука сум. Александар Стојанов, Аце Близнакот, ви благодарам. Да сте ми живи и здрави.